3500 рози се засадија на неколку локации во Велес во рамките на националната акција Македонија земја на розите. Локалната самоуправа заедно со Министерството за животна средина, денот на пролетта и денот на екологијата го пречекаа токму со акцијата на садење со цел фиторемедијација на загадената почва. Дека Велес е еден од лидерите на оваа акција, така ќе остани понатаму. Ние на есен во Велес ќе засадиме уште толку рози како што засадивме пролета и ова ќе биде манифестација која што ќе трае во континуитет и ќе придонесеме за зачувување на животната средина и она што значи апсорција на тешките метали. Ќе најавам дека ова не е прв ваков проект, ќе следуваат уште многу за Општина Велес, заедно во соработка со градоначалникот и неговата екипа од Општината. Тоа докажува и самото присуствување на огромниот број на присутни на ова плато, на местото на садење, извеничката организација, Сојузот на пензионери, представници од АРАМА, представници од полицијата, сите невладени организации, задоволството е уште поголемо, бидејќи Велес уште еднаш покажат дека е еколошки град број 1 во Република Македонија. На акцијата учество зема и голем број на здруженија, вклучувајќи ги екологистите, кои пред некоја година, со помош на странска донација, насадија рози во Велес, кои завршија неславно. Вила Зора секогаш учествувал и ќе учествува на акциите кои што е насочени кон заштита на природата и животната средина. Без разлика од кого се организирани, тоа е позитивно, треба да се поддржат. За жал, денес на место да ги мериме ефектите после деконтаминацијата на почвата од розите кои што беа насадени 2010 година, констатираме дека многу мал број на рози се останати и не можеме да квалитетно да кажеме што сме направиле со првата акција за садување на рози. Денешното садење на рози доби меѓународен карактер со гостувањето на студентите од Турција од Скопскиот МИТ Универзитет. Ке ни донесе нова пролет во срцето на граѓаните на Велес, а новите садници ќе донесат нова надеж за еколошка, духовна и материјална поддршка на граѓаните. Надлежните велат дека акцијата не застанува овде, па во наредниот период се очекува во Велес да се засадат 10.000 рози. Тие воено апелираат од граѓаните да се однесуваат хумано кон новите садници и да не ги откорнуваат за пресадување во нивните дворови.